Драги ученици, аз съм Данила Петковска, отделенски наставник при Основно училище Свети Климент Охридски Битов. Днес ще ви помогна заедно да научиме да ги препознаваме големите и малите ръкописни латинични букви Р и Б, правилно да ги пишуваме големите и малите ръкописни латинични букви Р и Б и правилно да ги повързуваме при пишуванието в споровите. Да ги погледнем сликите. На сликата имаме балони, риба, рака, бебе, ранец, банана. Що забележуваме? Забележуваме дека сите овие кликички започнуваат или на буквата Р, или на буквата Б. Тоа ни кажува дека денес ке учиме како правилно да ги пишуваме ракописните латинични букви Р и Б. Прво да си направиме споредба како овие букви ги пишувавме на кирилица печатно и ракописно и како сега ќе ги пишуваме на латиница печатно и ракописно. Ова е печатната кирилична буква Р и печатната латинична буква Р. Печатната кирилична буква Б, печатната латинична буква Б. Ракописната кирилична буква Р и еве како ќе пишуваме ракописната латинична буква Б. Ракописната кирилична буква Б и ракописната латинична буква Б. Се надевам дека сличностите кои што ги согледавме ќе ни помогнат за правилно пишување на ракописните латинични букви Р и Б. Еве како правилно ќе пишуваме ракописната латинична буква Р, голема и мала. Големата ракописна латинична буква Р започнуваме со вертикална линија, која при крајот благо ја заоблуваме. Од средината на вертикалната линија правиме полукругче од едната до другата страна на вертикалната линија и потоа се спуштаме надолу права линија, која исто при крајот благо ја закривуваме. Додека малата ракописна латинична буква Р, започнуваме со вертикална брановидна линија, која потоа одиме надолу права линија, која исто при крајот благо ја закривуваме. Еве како правилно ќе пишуваме ракописната латинична буква Б, големата и малата. Големата ракописна латинична буква Б ни се пишува слично како и Р, само што тука имаме уште едно полукругче плюс. Исто пишуваме вертикална линија надолу, која благо ја закривуваме при крајот, полукругче од едната страна на средината на вертикалната линија до другата страна и уште едно полукругче додолу. Додека малата ракописна латинична буква Б ја пишуваме исто како и печатната ракописна буква В. Хајде сега да пробаме заедно овие букви со прстето да ги запишеме во воздухот. Лесно е? Продолжуваме со вежба. Сега отворете ги вашите училишни тетрадки и треба да запишете по два редови со ракописната латинична буква Р, голема и мала, и два редови со ракописната латинична буква Б, голема и мала. Пишувајте внимателно. Откако ќе завршиме вежбата, продолжуваме со следната вежба. Имаме неколку зборови кои што ни се напишани на ракописна латиница. Наша задача е прво овие зборови да си ги прочитаме, а потоа да ги препишеме во нашите училишни тетрадки. Ги имаме зборовите. Ристе, радост, рака, риба, руса, река, рамено, рибар, рерна, ратка, роман, билјана, баба, боја, бојан, бик, бебе, библиотека, болест, балони, броеви и брат. Забележавме дека сите овие зборчиња ни започнуваат или на буквата Р, или на буквата Б, тоа се буквите со кои што денес ние се запознавме. Ајде сега да читаме заедно. Дедо Ристе отиде да лови риби. Буби и Билјана се во библиотека. Бојан купи балони во сите бои. Раде има ново радио. И последната вежба, која всушност представува и ваша домашна задача,
го имаме текстот Март, кој ни е напишан на печатно кирилица, а нашата задача е да го напишеме на ракописно латиница. Се надевам дека ви помогнав при совладувањето на новите букви Р и Б латинично. Ви благодарам на вниманието.